По цели 17 години во Македонија е воведена првата модуларна обука за пожарникари. Обуката ќе се одвива во фази. Во првата фаза се опфатени 25 вработени пожарникари. Овие 25 кандидати, значи, за пожарникари ќе имаат курс кој што ќе трае 800 часа. Се надеваме дека во март месец ќе заврши овој курс и веќе во март или во април месец ќе имаме 25 нови професионално обучени пожарникари. Град Скопје ќе продолжи, условно кажано, да ја подмладува противпожарната единица со една единствена цел: да одговори на обврските и задачите кои ги има. Со ова противпожарната единица во градот Скопје ќе добие нови 25 професионални пожарникари. Сега имаме 225 со многу висока старосна граница. Овие пожарникари ќе допринесат за поголема превентива во противпожарната заштита во градот Скопје, за побрзо, поефикасно гаснење на пожарите од секаков вид во градот Скопје. Средното училиште Марија Кири Склодовска, каде ќе се одвива обуката, има верификација за овој образовен профил од Министерството за образование и наука, а наставната програма е одобрена од Центарот за развој на стручното образование. Обуката на првата генерација кандидати се одвива во специјализираната училница, која е опремена со сите потребни наставни средства и помагала. Пожарникарите ќе имаат теоретска и практична настава од понеделник до сабота. Практична настава ќе ја држам јас лично, ќе се држи во центар Автокоманда, бидејќи теорија едно, практика на дело, комплетно од противпожарни вежби, изведување, гасење, влегување, ориентација во зачадени простори, тоа јас ќе го држам. Кандидатите велат дека преку оваа обука ќе се стекнат со дополнителни знаења кои ќе ги направат подобри пожарникари. За дали ќе се стане пожарникар професионалец со оваа обука, ќе треба малце и подолго време после на практичен дел да се помине во Центарот за обука, каде што ќе биде во Автокоманда и понатака ќе следуваат, нели, на терен излегување и слични работи. Тешка ли е обуката или тоа се работи што веќе ви се познати? Па да, дел се познати, дел се спонтани работи кои што, да, секојдневни, кои што се пронаоѓаме во тој дел. Сите кандидати ќе полагаат завршен испит и ќе добијат сертификат за занимање пожарникар. За набавката на наставните средства и нагледните материјали, градот Скопје од буџетот издвои милион денари.